Од денес дијагностиката на срцевите болести кај дечињата ќе се врши со нов ЕКГ апарат. Клиничката болница од сопствени средства набави нов софистициран апарат, наменет за детското одделение. Истиот е во вредност од околу 3000 евра. До сега имавме и други апарати, меѓутоа ова е нов, значи со многу убави перформанси, многу добри перформанси, тоа ни требаше, пошто на детско одделение ние многу често имаме дечиња што ги гледаме и на ехо, значи на ехокардиографија правиме и пред да вршиме ехокардиографија треба да направиме ЕКГ. Значи овој апарат ги исполнува сите услови кои што ни се потребни за целосна дијагностика на тие болести кај дечињата. Освен предавање на апаратот кој во функција ќе биде ставен веднаш, подароци добија и хоспитализираните дечиња на одделението. За среќа во моментов, таму се само две. Денес на детското одделение при Клиничка болница Штип сме овде, на оние пациентчиња кои што се примени на детското одделение, да им дадеме пакетчиња, да им посакаме добро здравје и воедно на детското одделение Штип да му го предадеме новиот ЕКГ апарат во употреба, со желба да што помалку дечиња имаме наредната година овде кај нас и што помалку да го користат. Веќе по Нова година планирани се и промена на подот и освежување на зидовите на детското одделение, со цел стварање на подобри услови за престој на најмладите пациенти.